Покрај Бреганица најголема победа сезонава забележа и Малајак, кој на домашен терен го декласираше Јувентус со високи 6:3. Вистински лидер во тимот на Штипјани беше Тиквешанац, кој постигна 5 гола. Лазов постигна 4, Митров 3 и Коцев, Миладинов, Зафиров и Манев постигнаа по 1. И покрај победата во последното коло, сепак Малајак обстана кој ќе се обиде да го обезбеди во Барашнат превар против Кратово.